УПОС, Синдикатот на администрацијата на средбата со новиот министер за администрација и информатичко општество Адмири Малити, побара исплата на К-15 за 2020 година, право кое не го добиле, иако според нив им следува согласно гранскиот колективен договор. Синдикатот побара и во буџетот за 2022 година да се предвидат средства за годишниот регрес, за што добиле ветување од министерот.